Дали сегашниот состав ќе има храброст да отвора повеќе случаи за висока корупција? Верувам да. Значи, извештајот на Европската комисија детектира неколку слабости. Начелно, борбата со корупцијата констатира дека нема напредок во изминатата година. Во однос на нашата комисија, има детектирани клучни недостатоци, да речам, кои треба да се подобрат во наредниот период. Едно е транспарентноста, значи, не викам дека, мое мислење дека комисијата е транспарентна, еден од најтранспарентните органи. Но во секој случај треба нашата работа повеќе да биде присутна во јавноста. Од друга страна, во однос на проактивноста, сметам дека нашата улога во системот за борба против корупција е иницирање постапки, односно нагласување во јавноста на негативните појави во општеството. Во таа насока сметам дека има простор да ја зголемиме нашата проактивност и особено значајна надлежност во делот на следењето на имотната состојба, таму неколку години извештајот на Европската комисија, извештаите на ГРЕКО повикуваат на подлабинска проверка и поголем број на проверки.